Почитувани граѓани, почитувани новинари. ВМРО-ДПМНЕ е против над 4700 наставници и стручни соработници. ВМРО-ДПМНЕ е против образованието во нашата држава. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ втор ден намерно ја кочат работата на комисијата, каде треба да се расправа за важни измени и дополнувања на закони од областа на образованието. Тие не дозволуваат ниту да започне комисијата да расправа по законите во прво читање. Со овие измени на Законот за наставници и стручни соработници во основните и средните училишта и Законот за Бирото за развој на образованието, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ се против да 4700 просветни работници добијат работно место, односно да нивните договори од определено работно бидат трансформирани во работен однос на неопределено работно време. Замислете, се противат на законско решение кое треба да обезбеди создавање на правна и економска сигурност на наставниците и стручните соработници преку засновање на работниот однос на неопределено време, подобрување на квалитетот на воспитно-образовниот процес преку воспоставување на континуитет во реализацијата на наставата, како и овозможување на професионален и кариерен развој на овие наставници и стручни соработници. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, членови на Комисијата за образование, наука и спорт, не дозволуваат да започне расправа, туку ја опструираат работата со процедурални јавувања. Почитувани граѓани, ова покажува колку ВМРО-ДПМНЕ навистина се грижи за образованието. За нив тесниот партиски интерес и ситните политички калкулации се поважни од квалитетно образование во нашата држава. Јавноста може да биде сведок на каков начин ВМРО-ДПМНЕ работи директно против наставниците и образовниот систем овде во Собранието. Но и покрај нивните деструкции, овие важни измени ќе бидат донесени и наскоро ќе почне нивната реализација. Ви благодарам.